Заедни четврто за други второ утро дочекано под отворено небо. Едни се за уставка, други за подршка на премиерот. Едни велат доста му беше нови режим, други велат ја брана демократијата и волјата на избирачите. Но кампирите и пред владата и пред собранието се единствени во едно, остануваат до крај. Условите не се најдобри, спиеме на трава, но кога се сака и кога се има поставена цел, а во моментов е целта да господинот Груевски падне, затоа што да ги скрати маките на овој македонски народ. Сме доста упорни и ќе на крај ќе успееме. Нешка по сите приказни на крај победува. Тој што е упорен, тој што се бори за прави цели, за прави идеали, и сметам дека кога тогаш ќе оствариме нашите цели. Не се работи кој ќе попушти, се работи кој ќе донесе помудро решение. Помудро решение кое ќе биде долготрајно. Се работи за решение за сите да им е добро. И додека не се најде решение од излезот од оваа политичка криза во државава, времето поминато во шатурите се крати на најразлични начини. Со читање весници, кафе, муавет, но и слушање музика и играње пинг-понг. Не се едни против други, но има диаметрално спротивставени мислења за актуелната власт. Ние не сме против партијата ВМРО. Ние сме против врхушката што ја води. Тие се криминалци. Што кај ми е на криминалците? Местото им е, се знае зад решетки. Ако јас доаѓам овде, хирург во пензија, ако јас доаѓам овде и протестирам, не треба повише да се кажува. Мислам, тоа самото по себе кажува докаде е нашата држава. Сите се сплотени, можете да видите, тука има албански знамења, од сите заедници има турски и македонски, значи собране народ од повише малцинства што ги има тука и сигурно македонците се тука. Иако радикално поделени по две политички линии, атмосферата во двата кампа е мирна и без инциденти.